Министерството за здравство информира дека стручниот колегиум на Универзитетската клиника за пулмонологија и алергологија и COVID-19 центрите при интернистичкиот блок изготвија мислење за употребата на лекот ивермектин кај пациенти со COVID-19. Протоколот преку лекарската комора. Во текот на вчерашниот ден беше испратен до матичните лекари. До крајот на неделата лекарската комора ќе организира и онлайн предавање за матичните лекари во цела земја за да се дообјаснат протоколите, а веќе следната недела лекарската комора ќе организира онлайн дискусија со клиничките доктори за употребата на лекот. Ивермектинот не е на позитивната листа на лекови кои подпаѓаат на товарна ФЗО. Согласно решението на Малмет, лекот се издава исклучиво на рецепт и се применуваат одредбите за издавање на розов рецепт. Министерството за здравство потенцира дека ивермектинот е антипаразитски лек со широк спектар на делување. Неговата примена треба да биде исклучиво под лекарски надзор, без разлика дали станува збор за домашно лекување или хоспитализација. Апелираме граѓаните на своја рака да не го пијат лекот ивермектин, бидејќи единствено лекар може да утврди дали постојат индикации за користење на лекот и доколку постојат, во која доза и во која комбинација со кои други лекови може да се користи, наведуваат од Министерството за здравство.